Фестивал 18. Добар ден, ова се настаните на денов. Двата процеса можат да одат заедно. Дали ќе има датум за Македонија? Меркел побара да се гледа позитивно. Заев се пошегува со Борисов. Последна шанса од УНЕСКО за Охрид. Речи 1100 дивоградби треба да се урнат за половина година. Трајковска знаела дека нешто ќе се случи дента кога беше уапсен Љубе Бошковски. Камчев не се сеќава. Граѓаните масовно скенираат фискални сметки. Зошто имаат проблеми со оние од големите маркети? Два телефона имам, двата телефона викат не одговарат. По 4 дена кренати превртените вагони кај Черкезе. Пругата набргу повторно во функција. Германската канцеларка Ангела Меркел порача дека треба да сме оптимисти за тоа што ќе се случува наесен во однос на отворањето на преговорите за членство на земјава во Европската Унија. На маргините на самитот ЕУ Западен Балкан во Познан. Побарање на официален Париз, средба на премиерот Заев со неговиот француски колега Едуард Филип. Полскиот председател Анджеј Дуда пак со остра порака дека проширувањето на Унијата не смее да биде ставено на маргините. Сите детали од самитот во Полска ги има Гоце Герасимовски. Потребно е да гледаме со оптимизам кон есента што доаѓа. Е пораката што на самитот во Познан ја испрати германската канцеларка Ангела Меркел, индиректно назначувајќи го октомври како реален период Македонија да го добие очекуваниот датум за преговори. Не знам дали постои некој што не е воодушевен од она што го постигна Северна Македонија со Грција и со Бугарија. Оцени Меркел на завршната пресконференција на која очекувано доминираа прашањата дали тврдата Франција ќе го омекне ставот за Скопје и Тирана по неодамнешната изјава на Макрон дека проширувањето треба да почека. Францускиот президент Емануел Макрон хат дарауф хингевизен дас ди механизмен дер Премиерот Макрон нагласи дека механизмите на Европската Унија треба да бидат унапредени. Јас ја споделувам таквата оценка, но според мене, како што јас ги гледам работите, тоа не значи одбивање на процесот на отпочнување на пристапните преговори со потенцијалните земји членки. Мислам дека проширувањето на Европската Унија и незиното реформирање можат да се одвиваат паралелно. На зелено светло од Париз се надева и премиерот Заев, кој денеска во Познан имаше средба со францускиот премиер Едуард Филип. Прашан дали добил гаранции од францускиот колега за датум во октомври. Заев нема прецизен одговор, но велиот и се надева дека Франција ќе ја препознае посветеноста на Македонија и одстапките што ги направила за да ја потврди својата европерспектива. Јас сум среќен од состанокот. Сето тоа што го разговаравме секако за мене е надежно и охрабрувачко како премиер на Република Северна Македонија. Очекуваат секако од Франција да продолжиме да работиме на реформите, да го искористиме дури и овој период понатаму што е пред нас се до октомври, за да можеме да оваа прекрасна слика која што ја проектираме пред граѓаните на Франција биде уште подобра како слика, затоа што тогаш ќе се носи одлуката во октомври. Борисов од своја страна рече дека договорот со земјава е пример за градење добрососедски односи кој ја отворил можноста Македонија да ги почне преговорите. Тој претходно имаше средба со Заев, каде освен за билатералните односи најдоа простори за порелаксирани теми. Дали се зборувало за жешката тема околу Гоце Делчев не е познато, но како што брифираат од владата, Заев го поканил Борисов следниот месец да го посети Скопје на заедничко одбележување на втората годишнина од подпишувањето на договорот за добрососедство. До крајот на јули конечно ќе се поведе One Stop Shop на границата меѓу Србија и Македонија кај Табановце, со што патниците ќе треба само еднаш да застанат при преминувањето на границата. Ова доаѓа по билатералната средба меѓу премиерите на двете земји кои учествуваа на самитот ЕУ Западен Балкан. Ваков начин на поминување на државната граница функционира во многу развиени земји, а целта е да се рационализира времето потребно за сите царински и пасошки формалности.
граѓаните масовно скенираат фискални сметки. Зошто имаат проблеми со оние од големите маркети? Два телефона имам, двата телефона викат не одговара. Бизнесменот Орце Камчев и новинарката Оливера Трајковска денеска сведочеа во продолжението на судењето за предметот на СЈО тортура. Според исказите во судницата, Трајковска знаела дека ќе се случи нешто дента кога беше уапцен екс-министерот за внатрешни работи Љубе Бошковски, а Камчев не можеше да се сети на телефонски разговор на таа тема. Јован Ѓорговски. Бизнисменот Орце Камчев, еден час пред да биде уапсен Љубе Бошковски, на новинарката Оливера Трајковски најавил дека се планира некаква акција. Таа во денешното сведочење во случајот тортура ја призна автентичноста на објавената снимка од нивниот телефонски разговор и кажа дека Камчев и соопштил дека нешто ќе се случи без да прецизира што. На прашањето до обвинителството од каде ја добил информацијата Камчев, таа појасни дека станува збор за Сашо Мјалков. Имав повеќе телефонски разговори тој ден, на 6 јуни. Имав разговори со Јордан Камчев, тоа го потврдив и во исказот пред обвинителството. Камчев ми кажа дека примил информација дека нешто ќе се случи за еден час. Иако користиме термин «пријателот», за мене тоа е Сашо Мјалков. Јас него словував со пријателот, туку како телефонистот, поради прислушуваните разговори. Денеска сведочеше и Камчев, но тој за разлика од Трајковска тврдеше дека не се сеќава дали разговарал со новинарката дента кога се апсел екс-министерот за внатрешни работи Љубе Бошковски. Кога обвинителката го потсети дека има снимки кои му биле предочени, Камчев кажа дека не ги признава. Секој ден стопати со 100 луѓе зборувам на мобилен и сигурен сум дека сите зборувале за тоа, бидејќи беше многу интересен предмет. Не е забрането да се збори за криминал. Не се сеќавам дека сум зборел со Оливера Трајковска тој ден. Ми предочивте во СЈО прислушувани разговори тогаш, но јас не ги признавам. Може би се сечени, лепени и монтирани. По судењето Камчев и Трајковска заедно со насмевки и преградка заминаа од кривичниот суд. Следното рочиште за начинот на апсењето на Љубе Бошковски во предметот на СЈО тортура продолжува по одморите на 13 септември. Бизнесменот Сејат Кочан на 17 јули треба да се пријави во затвор за одлежување на казната. Кривичен му го одби барањето за одложување. Кривичниот суд минатото лето ја објави првостепената пресуда за труст. Кочан доби 6 години затвор. Второ обвинетиот Василија Вирович 2 години, а Сафет Ватич доби ослободителна пресуда. Со пресудата на апелација, казните се намалија, па Кочан доби 4 години и 8 месеци, а Вирович условна. Со пресудата е предвидена и конфискација во вредност од 17 милиони евра, колку што тежи тендерот од ЕЛЕМ за ископ на јаглен од Суводол, кој го добил конзорциумот од три фирми. Антикорупционерите ќе го истражуваат случајот со генералниот секретар на владата Драги Рашковски. Комисијата вчера доставила барање и до МНАФ и до владата да и се достават сите документи во врска со спорниот тендер за радарски систем. Јулијана Николовска. По собствена иницијатива антикорупцијска ќе го истражува целиот случај околу набавката на опрема за МНАФ, но и улогата на владиниот генерален секретар Драги Рашковски. Целата документација поврзана со тендерот, подпишувањето на договорот, веќе се побарени од МНАФ, а се чека и на документација од владата. Ние сме во фаза сега на прибирање на податоци, а за тоа што понатаму ќе следи, ќе бидете известен. Велат за случајот ќе бидат во координација со јавното обвинителство и сите свои сознанија, доколку утврдат прекршување на законот, ќе бидат доставени до надлежните органи. Антикорупционерите подсетија на укажувањето до премиерот Зоран Заев дека нема да може да биде и министер за финансии и сметаат дека во најкус срок треба да биде избран министер кој ќе раководи со овој особено важен ресор. Инаку на вчерашната владина седница Заев добија овластување да ги насочува действувањата на Министерството за финансии. На истата седница владата го избра и министерот за политички систем Садула Дураку за вице-премиер. Објаснувањето е дека Дураку со своето искуство ќе даде дополнителен квалитет во работата на владата. Се надеваме дека господинот Дураку со неговото искуство ќе придонесе на унапредувањето на правата на етничките заедници, политичкиот систем во државата и други проекти кои се базираат врз програмата за работа на владата на Република Северна Македонија.
Инаку, јавноста и по три дена од како Рашковски одржа пресконференција, нема информации до каде изградбата на радарскиот систем. За целиот случај, нема реакција ниту од МНАФ, ниту од италијанската компанија Леонардо, која го добила договорот вреден 7 милиони евра. Председателото на бордот на директори на акционерското друштво за стопенисување со стамбени деловен простор Джевати Сени се пофали со скандалозна снимка на која се гледа како на свадбена веселба се појавува со пиштол во појасот. Снимката ја сподели самиот на социјалните мрежи, а ја објави порталот Нетпрес. Инаку, според закон, забрането е носење на огнено оружје на јавно место. Нема информации дали пиштолот бил користен во традиционалното пукање во свадбените веселби. Но, скоро во исто време, тетовската полиција упати апел до граѓаните да не употребуваат огнено оружје на семејните веселби и свадби. Со оглед дека минатите години чести беа случаите во кои имаше и повредени лица. Повестите на Канал 5 во 15 часот преку Фейсбук со демант се јави и Сени, кој напиша дека не било тоа што сме мислеле, дека се работело за гасен пиштол кој е само сигнален и дека за него поседувал уредна дозвола. Сепак, останува прашањето. Зошто било каков пиштол се носи на место каде има многу луѓе? И дали е вообичаено директор да се шета со сигнален пиштол на видливо место на појасот? Видеото од Исени, како танцува со пиштол, прв го пренесе порталот Нетпрес. По ослободителната пресуда за Драган Павлович Латас и одлуката за Камчевска Милевска, во јавноста се отвори прашањето за кредибилитетот на специјалното јавно обвинителство. Дел од експертите пак советуваат да не се избрзува при носењето на вакви заклучоци, дека СЈО не ги оправдувало очекувањата. Михајло Видимлиски. Првата ослободителна пресуда за случајот Тревник на СЈО, во кој беа обвинети новинарот Драган Павлович Латас и неговите браќа, го отвори прашањето за последиците и довербата која ја ужива обвинителството. Универзитетскиот професор Гордан Калајџев вели дека една ваква одлука не значи фијаско за обвинителството. Ако случајот не е докажан со стандарди кои што се гаранција за фер судење, не е нешто страшно да има и ослободителни пресуди. Од таму некаков навивачки дух дека сите пресуди на СЈО мора да завршат со затвор и други казни и се друго дека е фијаско, ми се неприфатливи. И додека Министерството за правда го очекува предлогот кој го најави опозицијската ВМРО-ДПМНЕ околу идниот статус на СЈО, чија што иднина останува неизвестна. Калајџев не гледа решение во како што вели политички договарања. Вели дека правните дилеми околу сите прашања поврзани и со доказите и со предметите, покренати по законскиот рок, веќе се содржани во другите закони. Не може дополнително да се реши да се продолжат истраги што инаку требале да се опрат по претходните закони или по законот за кривична постапка. А особено непотребно се комплицира прашањето на вредноста на доказите од прислушкуваните разговори, за кои што се изгради судска практика и правна мисла, во смисла на поддршка дека тие може да се користат не само во случаите на СЈО, туку и во други услови, тогаш кога се тие незаконито прибрани од трето лице, а не од органите на прогонот, бидејќи тоа е смислата на процесните санкции и забрана на овие докази. Несогласувањата помеѓу власта и опозицијата се во врска со член 105 кој се однесува на продолжувањето на постапките и користењето докази кои се собрани досега. Опозицијата преку измена на членот 105 бара да се отфрлат сите обвиненија покренати од СЈО по јуни 2017-та. Од Министерството за правда порачаа дека нема да има компромиси со продолжување на гонењето на извршените кривични дела и дека за оваа институција нема да биде прифатлива да се наметнат одредби што ги бара опозицијата, а што на некој начин, како што велат, ќе значат скриена амнестија за некои дела. По 4 дена кренати превртените вагони кај Черкезе, пругата набргу повторно во функција. Кај портата на главниот плоштад во центарот на Скопје предмалку започна проследната презентација на возила, вооружување и опрема која се употребува на војната вежба «Одлучен удар 19». Таму е Тамара Стојкова. Тамара, што можат граѓаните да видат вечерва во центарот на Скопје?
Тања, добар ден. Запознајте ги војниците во Скопје. Настанот кој во овие моменти се одржува во строгиот центар на градот, а е во организација на Македонското Министерство за одбрани и армијата на Соединетите Американски држави. Сушност, целата опрема која изминатиот месец се употребуваше на армискиот полигон Криволак во рамки на војната вежба Одлучен удар 19 е презентирана тука во Скопје. Па така сите љубители на војната опрема ќе можат да ја проследат многу уникатни машини, воени оклопни возила, разно оружје и секако воените униформи. Одлучен удар 19 е всушност најголемата воена вежба која досега се реализирала во рамки на територијата на Македонија. Во неа учествуваа околу 2700 војници од 6 различни земји. Вежбата стартуваше на 5-ти минатиот месец, а ќе финишира во понеделник на 8 јули. Инаку, оваа воена вежба е и дел од подготовките на земјава за незиното членство во НАТО. Ако кога сме веќе кај оваа тема, Турција денеска истакна дека наскоро ќе го ратификува протоколот за членството на Македонија во Алијансата, па тука предлагам да го погледнеме прилогот кој го подготви колешката Елизабета Галевска. Пристапниот протокол за членството на Македонија во НАТО помина и во парламентарната комисија на Турското собрание. Со комисиската седница председавал Волкан Бозгир, пратеник од АК партијата на Ердоган. Се очекува турскиот парламент да го ратификува протоколот до крајот на овој месец, како што изминатата недела во Скопје најави председателот на Турското собрание Мустафа Шенто, со што се надминува и неизвестноста за можното вето од Анкара поради барањето за екстрадиција на јуленистите, кој всушност сега е во делокругот на Министерствата за правда и внатрешни работи на двете земји. До сега, две третини од НАТО членките го ратификуваа протоколот за прием на Македонија, а во останатите отпочнати се постапките за ратификација. Но овој список, освен Турција, се и Луксембург, Исланд, Велика Британија, Шпанија, Франција, Холандија и САД. Согласно процедурите, целиот процес се очекува да заврши до крајот на годинава, а на самитот на НАТО во Лондон во декември, земјава и формално да биде примена како полноправна членка на Алијансата. На 12 јуни, Комисијата за надворешни работи на Сенатот на САД даде зелено светло за зачленувањето на Македонија во НАТО. Во очи на јунскиот министерски совет, амбасадорката на САД во НАТО, Кејт Хачинсон, изјави дека САД на почетокот од есенва ќе заврши со ратификацијата. We hope that by the end of the year at our leaders meeting we will have a wonderful celebration of welcoming North Macedonia into our alliance. Во рамки пак на неговата балканска турнеја, во работна посета на Македонија в недела, доаѓа американскиот конгресмен Елиот Енгел, кој е председател на Комисијата за надворешна политика на Американскиот конгрес. Енгел, заедно со конгресменот Майкл Мекал, во февруари годинава, упатија писмо до администрацијата на Трамп со барање да го поддржи македонското членство во Алијансата. Тања, можам да забележам дека голем број на граѓани застануваат тука на плоштадот за да ја проследат целата борбена опрема, а може би сосема очекувано најрадосни и најзаинтересирани се најмладите. Инаку оваа презентација на војни возила е само дел од серијата презентации која исто така во изминатиот месец се реализираше во повеќе градови широм земјава. Ти благодарам, Тамара Стојкова, од плоштадот во Скопје каде што се одржува оваа изложба. 4 денови по железничката несреќа кај Черкезе, кога се преврте товарен воз со тешка механизација, почнуваат да се отстрануваат вагоните, пошто ќе следи и реконструкција на пругата. Надлежните велат дека набрзо оваа делница повторно ќе биде отворена за сообраќај. Од вечерва на полнок железничкиот сообраќај ќе се одвива непречено по коридор 10, најави од Македонски железници, откако пред 4 дена кај Кумановско Черкези 11 вагони од товарен воз се излизга од чините. Предходно беа отстранети излизганите вагони, а денеска активно се работеше на реконструкција на пругата. Направен е терен за да можат екипите на јавното предпријатие Македонски железници инфраструктура со целата своја механизација и сите ресурси работат веќе на тоа да го оспособат колосекот и до ноќните часови, отприлик околу полнок, веруваме дека пругата ќе биде направена.
Причините за инцидентот се уште се непознати, иако неофицијално се дознава дека возот бил претоварен, превезувајќи по 2-3 кутури од по 20 тона во секој од вагоните. Она пак што е сигурно е дека се очекува да е висока материјалната штета. Овој тип на вагони, нивна вредност е меѓу 80.000 евра, поединечна вредност меѓу 80.000 евра до 100.000 евра, така да со имателот на, односно собственикот, ќе се утврдува дополнително штетата на сите овакво вагони и износот на штетата дополнително исто комисијата ќе ја утврди поединечно за секој еден вагон. Од Македонски железници потсетија дека досега инцидент со вака големи размери во железничкиот сообраќај во земјава се нема случено. Денеска во Баку беа усвоени заклучоците за Охрид со кои се предвидува уривање на речи 1100 дивоградби околу крајбрежјето. Рокот за ова е половина година, во спротивно Охрид и езерото ќе се најдат на листата културно и природно наследство во опасност. Првите изјави на представниците на централната власт е дека ова барање на УНЕСКО ќе биде реализирано. Тамара Стојкова. Дали владата ќе успее да го искористи бонус периодот до феврари 2020 година за да го спаси Охридскиот регион? Оваа дилема се отвара пострите критики на УНЕСКО за најгорливиот проблем во ова подрачје, масовната градежна офанзива, која последниве години сериозно го зацрни угледот на нашата најпозната туристичка дестинација. Организацијата им предочи на властите да одберат дали ќе штитат урбаната мафија или ќе застанат во одбрана на Охрид. Дискусијата за заклучоците изнесени на Комитетот за светско наследство ги подели ставовите на земјите. Едни сметаат дека на земјава треба да и се даде шанса за поправен испит, но има и такви, како на пример Унгарија, Кина и Бразил, кои дадоат црвен картон и сметаат дека Охридскиот регион треба веднаш да се стави во листата на културни наследства во опасност. По завршувањето на сесијата на УНЕСКО, министерот без ресор Адеми посочи дека комитетот го препознал направениот прогрес на владата во однос на спроведување на препораките, но за да не влезе Охрид во црвената листа следната година, вети максимално вложување напор да се заврши се што не е исполнето. Денешната одлука е силен ветер во грб и поддршка за владата, за општините и за сите институции да ги спроведат останатите препораки. Време е за заедничко, координирано делување. Простор за компромиси по ова прашање нема. Од владата засега без конкретни чекори што ќе се преземе за да се забрза реализацијата на препораките. Инаку на денешната дискусија во Баку беше прифатен предлог за клучокот да се прошири заштитниот појас околу Охридското езеро, во кое ќе влезе и делот од Албанија. Од речи 1100 нелегални дивоградби, половина од нив се во заштитениот појас на Охридското подрачје. УНЕСКО пред две години испрати своја мисија, каде беа испорачани вкупно 19 забелешки кои требаше да се исполнат. Победа на здравиот разум. Екологистите над рударското лоби. Ова се дел од коментарите по вчерашната одлука на владата да не издаде одобрение за работа во рудникот Иловица. Компанијата која сакаше да направи нови ископи во овој рудник има рок од 14 дена да се жали на ваквата одлука. Андријана Лазова. Euromaks не се откажува од битката за Иловица, откако владата одлучи да ја одбие компанијата за експлоатација на бакар и злато, со образложение дека ја немаат потребната документација. Оттаму најавуваат жалба до конечното решение на влада кое треба да се утврди за 15 дена. Откако официјално ќе ја добиеме, ќе ги искористиме сите правни можности кои се на располагање согласно законските рокови. Односно, ќе поднесеме жалба во законскиот рок од 15 дена, велат од Euromaks. Дали ќе има штета на државниот буџет од едностраното раскинување на договорот за концесија? Од влада, велат ќе се знае по рокот за жалба. На вчерашната седница не е разговарано за евентуалните штети, бидејќи рокот за жалба кој треба да, ако компанијата планира да поднесе, трае 15 дена по завршување на рокот на жалба, тогаш владата на Република Северна Македонија ќе донесе конечна одлука за раскин на договорот. Неофицијалните информации говорат дека по овој рок нема ништо да се смени, односно жалбата на Euromaks нема да вроди со плот и барањето повторно ќе биде отфрлено. Граѓанските здруженија кои подолг период протестираат и го блокираат концесискиот простор на Euromaks ја поздравуваат одлуката на владата, но сепак ќе патролираат наредните две недели со цел во меѓувреме да не почнат со работа луѓето ангажирани од Euromaks, а побараат владата и укинување на втората концесија која истекува во јануари. Сега за сега се прекинати, но во секој случај останува тоа дека ако продолжат пак со активности
било кој кои се поврзани со родникот, дека пак ќе бидеме таму. Задоволство од одбиеното барање изразија и од партијата Дом, кои сметаа дека ова е победа на екологистите над, како што велат, моќното рударско лоби. Апликацијата Мој ДДВ до сега ја симнале околу 58.000 граѓани, а поврат на ДДВ во првите 4 дена се остварил во висина од 120.000 евра. Од УЈП велат дека системот функционира добро, а проблеми има само со скенирањето на некои фискални сметки. Катерина Капковска. По 600 денари месечно ќе може да добие секој граѓанин ако потроши 26.000 денари, но сите сметки кои ќе ги скенира да бидат со 18% ДДВ, покажуваат пресметките на УЈП. Оттаму информираат дека за само 5 дена откако стартуваше повратот, апликацијата ја симнале околу 58.000 корисници. Граѓаните оствариле промет од околу 241 милион денари, од кој кон граѓаните треба да се вратат нешто повеќе од 120.000 евра. Сепак најголем број поплаки од граѓаните до УЈП стигнале за фискалните сметки кои ги добиле од пазарење во големите маркети. Граѓаните се жалат дека баркодовите се нејасни и системот не ги чита. Проблемот е во тоа што некој ги прима, некој не ги прима телефонот, па затоа тука дојдовме и тука на апаратот не ги прима сите. Причина за овој проблем УЈП гледа во несервисираните фискални апарати на маркетите. Сите кои се соочуваат со овој проблем ги упатуваат до киосците со бар читачи. Велат и дека поради притисок на граѓаните, маркетите сами почнале да ги сервисираат фискалните апарати. Во управата и денеска гужви, граѓаните освен што одеа таму за да скенираат сметки, имаше и голем број кои се упатиле на шалтерите за да се регистрираат во системот, а и да прашаат за сите нејасноти кои ги имаат околу мерката. Ја дојдов само да прашам како иде таа работа во врска со апликации, со начин на работа и така. Е, сакаме да направиме документа да ги скенираме. Господата направи. Оформа и ја бега, оно. А кај мене нешто не е во ред. Два телефона имам. Двата телефона викат не одговарат. Не знам кои телефони би одговарале за да скенираме. Мој ДДВ е се уште недостапна за оние кои имаат айфон. Од УЈП велат дека апликацијата за многу брзо ќе биде достапна и за нив, а додека ја чекаат, граѓаните ќе може да ги користат киосците со бар читачи. Наместо да се фрла вишокот храна, ќе се донира на оние на кои им е најмногу потребна. Од желба на невладините, оваа идеја сега се преточи и во закон кој го изготви владата и вчера најави дека набрзо ќе биде испратен во собранието. Што тоа значи и како во реалноста ќе се спроведе законот, дознаваме од Мирјана Бичевска-Јовановиќ. Околу 60.000 граѓани во Македонија може да се нахранат со храната која се фрла. Над 12.000 тони употреблива храна завршува на депониите. Владата ја усвои информацијата за изготвување на закон за донирање на вишокот на храна. Според предлозите на работната група, храна која е наменета за донирање е онаа храна која е ставена во промет и е непродадена, храна на која и се приближува рокот на употреба, неискористена храна од угостителските објекти, судски конфискувана храна која е безбедна за употреба. Законот предвидува компаниите кои ќе донираат да имаат даночни олеснувања. Работната група разговарала околу начинот кој ќе биде задолжен за дистрибуција на храната и кој секе може да зема храна. Кој треба да добива храната? Тоа е едно од прашањата кои што се пројавува, меѓутоа тоа го ставивме за периодот пред крај да го финализираме драфт верзијата на законот. Сега најбитен дел е да видиме отприлика кој ќе игра улогата на некој систем оператор или дали ќе има потреба од систем оператор, бидејќи тој ќе биде група или тело кој што треба да регулира целата материја од типот на колку има вишок храна, да ги собира тие информации, да ги споделува јавно. Предлозите во законот не предвидуваат донатори на храна да бидат домакинства. До 5 август Агенцијата за храна и ветеринарство до владата треба да достави нацрт закон за донирање на вишок на храна. Ги завршуваме вестите, се гледаме во денот во 5 минути. Пријатна вечер.